Со полагање на свежо цвеќе на бистата на патронот Гошо Викентиев, учениците и наставниците од Средното општинско училиште, што го носат неговото име, го одбележаа патрониот празник. Традиционално веќе прославата се одвива во дворот на училиштето пред бистата на патрониот празник Гошо Викентиев со кратко приготвена програма, каде е искористена можноста да се доделат награди на ученик на генерација, да се прогласат најдобрите творби распишани по повод патрониот празник од ликовно и од македонски јазик и литература и колеги кои се истакнуваат во воннаставни активности во текот на годината. На свеченоста во дворот на училиштето присуствуваа и членови на семејството на Ѓошо Викентиев. Благодарам на училиштето што го слави неговото име, го продолжува неговото дело. Горди сме сите од фамилијата. Горди сме и чест ни е што, еве, ово училиште го носи неговото име, затоа што го положил својот млад живот, дал голем допринос и затоа се гордееме и засекогаш ќе остане како символ на храбар човек кој заслужува да го носи името на ово училиште и ќе го продолжиме неговото дело.